Големите распродажби во трговските центри се карактеристични за месец јануари. На излозите има реклами за снижување на цените од 20 па се до 70%, но и покрај снижувањата цените најчесто се превисоки за џебот на граѓаните. Дел од нив сметаат дека повеќето попусти биле нереални. Нема ни еден попуст. Еве побарал чизми. Пишуваше дека 500 денари, а оствари 1000 и се така. Треба, кој се каже, треба реално систвено да биде. Негде не се реални. Сме видели не се реални. Пред тоа ги накачуваат цените и после која доваѓа сега, мислам, нали сезона, сега ќе доваѓа пролет, и ги намалуваат, минус 50%. А дали толку вреди тоа? Некаде се реални, некаде не. Зависи каде и што, на некои одредени производи, значи не се насите. Мислам дека не е реално цените ќе ги покачат и процентот ќе зголемат на попустот, така да ништо нема тоа. Законот за заштита на потрошувачите предвидува дека распродажбите треба да бидат реални и вистинити, а процентот на снижување на цената, што е објавен, мора да се однесува на најмалку 1/5 од сите производи што се на распродажба. Во спротивно, законските казни се од 3000 до 5000 евра.